Ете го користиме правото на владата, на премиерот, на министрите, да поднесеме барање за отпуск на долг. Колечка, зашо ви е долг? Страна од долг. На струја, значи, ово е стар долг. Господ нека ви на помош да ви даде здраве. Еве, можно да може. Ова е реакцијата на граѓаните кои денеска се упатија во центрите за социјална работа и поднесуваа барања за еднократен отпис на долговите по неколку основи. Граѓаните ја поздравија владината мерка со која, како што велат, е од огромно значење за социјално ранливите категории. Па јас имам долги спрема само према македонска радио телевизија за радио дефицитна такса. Долгот ми е околу 4000 денари. А по кој основи ви аплицирате за отпис на долговите? Како социјален случај. Да. Како социјален случај. Што мислите за овој проект? Па задоволни сме од проектот. Да. Задоволни сме, благодарност до премиерот, до владата. Сурима нас добра, за мене добра. Значи ќе се опишат долговите, нема да имаме долгови. Сега ова шанса се пружа за да можам некако да успеам да куртувам барем да имам за и гледам дека премиерот донесе некоја одлука добра за да скуртулиме. Барањата за отпис на долгови почна денеска, а ќе трае 30 дена од денот на објавување на јавниот повик. Како се одвиваат активностите? Денеска се информираа вице-премиерот и министер за финансии Ставрески и министерот за труд Спасов во Центарот за социјална работа во Газибаба. Задоволни сме што не информираа дека уште од Сабајле, од отворањето на центрите за социјална работа денес, граѓаните доаѓаат, се интересираат, некои од нив веднаш поднесуваат барање, а некои ги земаат формуларите и дома ќе ги пополнат заедно со брачните другари, ќе ги вратат во центрите за социјална работа. Значи има добар интерес, граѓаните се одзваа на можноста што им се дава за еднократен отпис на долговите. Повторувам, се работи за едно предизборно ветување и една од најзначајните мерки на владата во програмата за периодот 2014-2018 година, која што еве стана реалност. До сега се подигнати околу 2000 барања од страна на примателите на социјална парична помош, примателите на постојана парична помош и подолго невработените лица од 12 месеци, оние кои што се наоѓаат во социјален ризик и во потешка финансиска положба како резултат на смрт на едниот од брачните другари или пак тешка здравствена состојба и тешка болест или пак поради инвалидност. Ќе се отпишуваат долгови настанати заклучно со 31 декември 2013 година по основ на потрошена електрична и топлинска енергија, за кредитни картички, пречекорување на трансакцијски сметки и потрошувачки кредити, како и долгови за радио дифузна такса. Долговите треба да бидат неплатени подолго од една година и за нив да е отпочната постапка за наплата. Целата постапка за отпис на долгови на најранливите категории и граѓани се очекува да заврши до ноември.